Општина Струмица започна со подготовка на стратегија за родова еднаквост, кој претставува основен стратешки документ на кој се воспоставува сеопфатна рамка за понатамошни активности во насока на унапредување на родовата еднаквост и зајакнување на жените. Стратегијата се носи за период од 2022 до 2026 година. Општина Струмица денеска уште еднаш ја покажува својата родова сензитивност со подготвување на втората стратегија за родова еднаквост 2022-2026 година. Оваа стратегија е со поддршка на UN Women, кој што е тело на Обединетите нации, со кој што заеднички имаме склучено меморандум за соработка и тие не водат, односно ни го трасираат патот по кој што ние треба да одиме со цел, значи, да ја стигнеме тој врв, да кажам, на таа родова сензитивност. Денеска овде присутни се голем број на релевантни чинители во општина Струмица и сите даваат голем допринос во изготвување на оваа стратегија и јас навистина како координаторка за еднакви можности сум навистина горда што ќе имаме таков силен стратешки документ и, се разбира, ќе го достигнеме врвот за она што значи родово сензитивна општина. Што предвидувате во документот? Денеска, значи, ние ги прецизираме стратешките цели кои што ќе бидат. Значи, денеска е почетокот во изготвувањето на стратегијата. Е, сега, кога ќе имаме финалната верзија, ќе презентираме пред јавноста и тогаш ќе можеме да дискутираме што всушност ние сме процениле дека е потребно за да имаме родова сензитивност во сите сфери на живеење во општина Струмица. Како поддршка во изготвувањето на истата е UN Women, кој со својот експертски тим придонесува кон донесување на стратегијата која се стреми кон унапредување на состојбата за родовата еднаквост во согласност со меѓународните стандарди, препораки и обврски, препознавајќи дека родовата еднаквост е еден од клучните аспекти за просперитет на целото општество. Јас сум дел од тимот на експерти на UN Women, кој што работи со општините во Македонија во делот на менторирање на општините за родово одговорно буџетирање. Општина Струмица е една од општините која што е вклучена во овој проект и во која што долги години работиме и даваме поддршка и на координаторката за еднакви можности и на Комисијата за еднакви можности, токму во воведување на сите родови принципи во процесот на работа на општината, во сите нејзини области на делување. Поддршката се состои и од едукација, се состои во давање насоки, се состои едноставно во, еве, поддршка сега конкретно и во изработката на новата стратегија за родова еднаквост. Целта практично на оваа поддршка што ја дава UN Women е да се обезбеди дека мажите и жените имаат еднаков пристап до ресурсите во општина Струмица и исто така имаат еднакви можности да ги користат овие ресурси, се разбира, со цел да имаат поквалитетен и подобар живот, а при тоа тоа да нема, да кажам, никаква дискриминација, ниту пак да има негативни последици по ниту една од страните вклучени во заедницата. Значи да се обезбеди дека и момчината и девојчината, и мажите и жените во општина Струмица можат да живеат и да работат во благосостојба. Тоа е една од основните и обврски на општината, која што, нели, има одреден број на услуги кои што ги дава на своите граѓани согласно надлежностите кои што ги има како општина. На иста маса седнаа чинители од повеќе области во Струмица, со цел стратегијата да се изработи преку процес кој беше отворен за учество на сите чинители кои изразија интерес.